Еден од позначајните новитети на салонот во Минхен секако беше и концептот на идниот Мерцедес CLA, кој со новата модуларна платформа, неверојатниот дизајн и суперефикасниот електричен погон намигнува на посакуваната иднина. Овој модел претставува преломна точка во филозофијата на германскиот производител. Концептот, колку и да изгледа футуристички, не е стилска вежба или лабораторија на тркала, туку своите содржини ќе ги изнесе на патиштата веќе идната 2024 година. Со иновативен и смел дизајн кој никого не остава рамнодушен, CLA и понатаму ја има познатата купе форма со четири врати. За да добијат поелегантни пропорции, дизајнерите сепак го изменија основниот изглед со подолга хауба и пократок заден дел. И сето тоа го збогатија со многу лед елементи за да го пренесат чувството на дигитализацијата. Над светлата, во кои е имплементиран трикраг мотив над звездата на Мерцедес, како веги се надвисуваат светлосните ленти. Тоа заедно со големата и ниско спуштена маска со осветленото лого сигурно ќе предизвикаат доста дискусии. Во сличен стил е и задниот дел, а течната силуета со карактеристичната линија што се губи дава огромна доза динамизам. Во внатрешноста се забележува дека CLA има позајмено многу од Vision EQXX концептот, вклучувајќи ги и одржливите и експериментални материјали и високотехнолошката содржина. Екрани има насекаде, дотолку што не ни може да се избројат колку се. Меѓу различните карактеристики што ги нуди хардверот и софтверот е и вештачката интелигенција со функции за машинско учење. Техничките спецификации на CLA сѐ уште не се дефинирани, но Мерцедес сепак даде неколку индикации за електричниот погон. Не се споменуваат бензинските мотори, но платформата на која е поставена развиена да може да ги прими. Ќе бидат понудени два различни типа на батерии. Основните верзии ќе бидат со литиум-ион фосфат, додека пофункционална и поскапа алтернатива ќе претставува новата технологија со аноди од силициум оксид за поголема густина на енергијата. Со нив CLA ќе може да достигне 750 километри автономија со едно полнење, додека просечната потрошувачка изнесува 12 киловат часа на 100 километри. За ваква ефикасност направени се долга серија оптимизации. Електричната архитектура од 800 волти обезбедува можност за брзо полнење на еднонасочна струја од 250 киловати, што значи дека за 400 километри ќе бидат потребни само 15 минути полнење. Електромоторот тежи едвај малку над 100 килограми и инсталиран на задната оска преку интегриран двестепен менувач испорачува 238 коњски сили. Платформата дозволува и втор мотор на предната оска, така што CLA сигурно ќе доаѓа и со погон на сите тркала. Оваа механика ќе биде употребена за серија нови модели, вклучувајќи и Shooting Brake, неговата верзија и два кросовера.